Почитувани граѓани на општина Бутел, исправени сте уште еднаш пред нов голем предизвик. Општина Бутел влегува во вториот изборен круг. Уште еднаш ќе имаме шанса да одлучуваме во каков Бутел сакаме да живееме. Гласајќи за бројот 13, гласате за нова, ултрамодерна општина Бутел. Гласате за три огромни паркови, модерни паркови, кои што ќе се простираат на големи површини, со неколку фонтани, со пешачки патеки, со големи цветни површини и големи дрвни површини. Едниот ќе се наоѓа на влезот во Бутел, кај отпадите, кај поранешните отпади, едниот ќе се наоѓа во централното подрачје на општина Бутел, кај населеното место Расадник, и едниот парк ќе се простира над населбата Радишани. Гласајќи за бројот 13, гласате за конечно уредување и раззеленување на коритото на реката Серава. Но покрај тоа ќе поставиме и нова пешачка патека, каде што ќе може да се рекреира, меѓутоа и спортистите ќе можат да спортуваат. Гласајќи за бројот 13, гласате за нов ултрамодерен спортски комплекс кој што ќе се наоѓа во населеното место Расадник. Спортскиот комплекс ќе има повеќе градби, ќе има нова модерна спортска сала, ќе има голем фудбалски стадион, ќе има неколку кошаркарски игралишта и ќе има неколку тениски игралишта. Гласајќи за бројот 13, гласате за нова, модерна патека над селото Љубанци, планинска пешачка патека, која што ќе може да се користи и за рекреирање и за спортување. Гласајќи за бројот 13, гласате за над 80 проекти, кои што се пред се реални проекти и ќе го видоизменат живеењето во населбата во општината Бутел. Но она што ми е особено битно и важно денеска да го порачам е тоа дека на 29 октомври повторно имате шанса да одлучите директно за иднината на вашите деца. Дали ќе живеат во несигурна и нестабилна општина или пак сакате да живеат во пред се просперитетна, но и она што е најважно, сигурна општина Бутел. Ви благодарам.